Градскиот парк во Делчево ќе добие енергетски ефикасно осветлување во рамките на програмата за развој на заедницата, финансирана од агенцијата на САД за меѓународен развој USAID. Со оваа проектна иницијатива се очекува набавени и поставени 138 нови светилки како замена на претходните светилки, поставени 10 нови светилки на локации каде претходно постојале светилки, а не се во функција. Се очекува проектот да биде реализиран за 3 месеци.